Јавното комунално претпријатие Солидарност од Виница новата 2020 година ја стартуваше со нов директор Александар Трајков, кој во изминатите 4 месеци ја извршуваше функцијата вршител на должност по оставката на неговиот претходник Игор Чохристов. Со оглед на фактот дека веќе 4 месеци е начело на претпријатието, Трајков го оцени работењето во 2019-та. 2019-та ќе оцениме како релативно успешна година. Ако на полугодието ја завршивме со загуба од околу скоро 2 милиона, односно 1.900.000 денари, и ако не ни се следени бројките на крајот годината, јас се надевам и сум сигурен дека ќе завршиме со одредена добивка 2019. Ќе паметиме по тоа што во јавното претпријатие се набавија и нови 3 машини, односно механизација, и тоа голем ровокопач ЈЦВ, мал ровокопач Хитачи и мало возило за собирање смет Фијат Добло. То може да го оцениме како успешна година во тој дел, затоа што вака набавување на механизација не се памети во последните 15-20 години во комуналното, во една година да се набават 3 машини. Во однос на финансиската состојба на јавното предпријатие, може да констатираме дека финанската состојба во предпријатието е во незавидна положба, односно од моето назначување како веде во јавното предпријатие. Согледавме дека јавното предпријатие има долгови од околу скоро 16 милиони денари на правните лица во Република Македонија и околу 5,5 милиона долгови према државни институции, односно буџетски корисници. Така да финансиската состојба не е баш во најдобра кондиција, иако ќе завршиме годината со одредена добивка. Трајков очекува дека предпријатието ќе искаже добивка, бидејќи во изминатиот период е зголемена на платата на побарувањето. Ние се надеваме дека во 2020 и планираме да ја подобруваме оваа финансиска ситуација. Во последните 3-4 месеца нешто направивме во тој дел, односно успеавме да ја подигнеме на платата која се движеше околу 67%, сега веќе подигната на веќе крајот на декември до 74%. Нашиот план и нашата тенденција е таа наплата да ја зголемуваме континуирано и да ги достигнеме оние бројки што ги памети јавното претпријатие во некои подобри времења од пред 10-15 години. Наплатата на побарувањата, рече Трајков, ќе се врши со договор и плаќање на рати, а последно ќе биде наплата на долгови по судски пат. За 2020 година предпријатието ќе работи на подобрување на условите на корисниците, како и инвестирање во посовремена опрема за јавното предпријатие, подобрување на финансиската состојба на предпријатието и зголемување на наплатата.